Па добро, мене ми е драго што конечно дојдовме до завршницата на колективниот договор. Овој процес траеше некаде година и повеќе. Разговаравме, преговаравме. Мислам дека го добивме најдоброто решение. Секогаш има и подобро, меѓутоа клучно е што направивме исчекор некој, го имаме првиот колективен договор на МИА и на ССНМ. Така да, мене единствена водилка во приказната ми беше дека да, може да се постигнуваат големи успеси со задоволни новинари, кои што ќе ги имаат своите права, ќе вложат максимум и на тој начин очекувам дека како МИА ќе добиеме и поголема ефикасност и ќе бидеме уште подобри од тоа што сме. Така да, вие ќе го погледнете што се има, меѓутоа она што мене ми е клучно, значи за прв пат го намаливме работното време на 36 часа. Има многу додатоци за плати дефинирани, има многу поволности кои што се многу повеќе од она што го гарантира Законот за работни односи. Така што мислам овој договор е одличен за сите нас. Се надевам дека ќе можеме практично да видиме како ќе заживее се тоа. И на крајот на денот секогаш има простор и за нешто подобро да се направи, откако ќе заврши оној процес на имплементација, времетраење на договорот, секогаш може да се направи и подобар договор. И се надевам дека направивме добра работа за сите. Сакам да го честитам овој ден на сите вработени во МИА, на луѓето од синдикатот тука, на раководството на МИА. Мислам дека е навистина историски ден. Ова е практично прв колективен договор што го склопува Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. Се надевам дека многу брзо бенефитите од овој колективен договор ќе бидат видливи не само за вработените тука, туку и за раководството на Медиумската информативна агенција, дека ќе стане еден добар пример кој ќе го следат и другите медиуми натаму, за да дојдеме до нашата дефинитивна цел на еден колективен договор на ниво на гранка. Сакам да им честитам на луѓето што го испреговара колективниот договор. Мислам дека тоа е гаранција дека ќе се задржат правата, односно не само што ќе се задржат, него дека ќе се подобруваат натаму, бидејќи колективниот договор е гарант дека без членовите на синдикатот, односно без вработените во оваа институција, нема да може повеќе да се, да кажам, да се чепка по правата на новинарите или да се направи било што без нивна согласност. Многу ми е драго што мене ми припадна таа чест да го потпишам овој договор и се надевам дека моите колеги натаму ќе продолжат со оваа практика. Да. Уште едно тоа. Биде уште еден. Уште еден, ова примерок што е ваш. Ама, на вашите они ги испраќаат до нас, и јас ставам на нашите примероци, они имаат само на нивни. Не знае што би. Не знам, мислев од кај нив доаѓа кај нас, ја на моите копии ставам, ама другите не. Добро, ќе ги земам јас сите шест килограми. Сите се таму. Е, чекај, дај. Две има откачени. Океј. Hvala, hvala. Ајде, нас не се. Не е проблем. Здраво.